Огромна е честа и задоволството што годинава ја пишува македонската порака по повод Интернационалниот ден на танцот. Да се пишува, да се зборува и да се живее танцот е привилегија која ја имаат само оние кои страјуваат на патот на оваа чудесна уметност која значи живот. Танцот е начин на изразување, комуникација, љубов и несебично вложување во телото како инструмент кој создава совршена музика која може да се визуелизира. Танцот е мост кој го користиме да поминеме од една на друга страна, од потамна кон посветла, од незнаење кон знаење. Убавина која ја живееме во сите негови форми. Од почетоците на светот, кога луѓето го користиле телото како изразно средство, па се до најсовремените форми кои ги имаме како танцов вокабулар, можеме да ги напишеме нештата кои не се пишуваат со букви и не се говорат со зборови. Танцот е слобода со која се надминуваат најсложените и најтешките ситуации во животот. Танцот е толку возбудлив и забавен што ние кои се занимаваме со него сме среќни луѓе. Во времења како овие, времења на големи искушенија и транзиции, во ерата на пандемијата, единствениот спас е да се прочистуваме со нештата кои се возвишени како танцот и уметноста воопшто. Танцот обстанувал, обстанува и ќе обстои независно од тоа колку општеството ќе ги поддржи оние кои го негуваат, се борат и живеат од него, со него и во него. Секојдневното присуство на танцот не прави само посрекни и побезгрижни. Танцувајте колку можете повеќе. Користете го телото за убавина и естетика, така го зголемувате количеството дух кој ни е потребен да обстанеме како единки и група во овие чудни времења на битисување. Танцувајте секој ден. Учите ги вашите деца да танцуваат и да бидат среќни. Помогнете им на постарите и немокните да го придвижат своето тело за да се чувствуваат подобро. Танцувајте, танцувајте и само танцувајте. Така светот ќе го направиме подобро место на живење.